Илинденското востание, а посебно неговиот најславен, но истовремено и најтрагичен чин, краткотрајната Крушевска република, во чии темели беа вградени долгогодишните национални и социјални стремежи на нашиот народ, наидоа на мошне значаен одглас и во македонската драмска литература. Тројца истакнати македонски творци до овој момент се обидоа во драмска форма да ги оживеат драматичните илинденски настани во Крушево, инспирирани од херојскиот подвиг на нашиот народ за време на Илинденското востание, поттикнати од обврската да го овековечат неговиот надчовечки напор со оружје в рака да прокрчи пат до националната и социјална слобода. Војдан Чернодрински, основоположникот на македонската драмска литература и театар, на Илинденската епопеја прв му ја посвети драмата „Духот на слободата“, и тоа уште во текот на 1905 година. Во 1923 година, крушевчанецот Никола Киров Мајски во драмата „Илинден“ со силината на непосредното сведоштво ги реконструира подготовките и избувнувањето на востанието во Крушево. А по повод 65-годишнината на Илинденското востание, Васил Илјоски достојно му се одолжи на својот роден град со драмата „Окрвавен камен“, во која најцелосно се оживеани ослободувањето на Крушево и создавањето на Крушевската република. Определувањето на овие тројца македонски литературни творци за оваа колку благородна, толку и тешка за драмско обликување материја не беше ни малку случајно. Војдан Чернодрински, авторот на драмите „Македонска крвава свадба“, „Зло за зло“, „Робот и Агата“, „Од глаата си патиме“, „Средба“ и многу други драмски дела, целото свое творештво и го посвети на борбата на нашиот народ против неговите поробувачи, релјефно одразувајќи го, но и распалувајќи го неговиот борбен дух, неговите надежи, но и неговата решеност да истрае на овој трнлив пат. Со своите револуционерни драмски агитки, а тоа е најсуштествениот белег на неговите драмски дела, со своите многубројни драмски трупи, регрутирани главно од редовите на македонската емиграција, тој постојано се наоѓаше во челните редови на македонското национално-ослободително движење. Затоа Чернодрински не можеше да го одмине овој врвен настан во нашето револуционерно минато и со задоволство ја прифати поканата на Крушевското благотворително братство да ги овековечи херојските илинденски настани, како што пишуваше во писмото упатено до него. Од друга страна, канејќи го Чернодрински да напише драма за Илинденското востание, за жртвите што ги поднесе градот на Крушевската република, за херојството, самопожртвуваноста и видовитоста на нејзините градители, Крушевското братство го имаше предвид случајот со „Македонска крвава свадба“, која на нашето национално-ослободително движење, покрај огромниот пропаганден ефект, му донесе и значителни материјални средства, кои се користеа за набавка на оружје и други благотворителни цели. Така, во 1905 година, само две години по задушувањето на Илинденското востание, Чернодрински ја напиша драмата „Духот на слободата“. Меѓутоа, кога Чернодрински започна да ја пишува оваа драма, тој зад себе веќе имаше мошне големо драматуршко искуство и добро ги познаваше можностите и спецификите на театарската сцена. Затоа тој не се обиде да создаде драмска хроника, туку психолошка драма, ползувајќи некои решенија од тогаш популарниот романтичарски, па дури и символистички театар. Така, овој само по себе волуминозен и грандиозен настан, тој се обиде да го прекрши низ личната судбина на главниот херој на драмата, инаку истакнат револуционер и раководител на Крушевската револуционерна организација, кој поради врховистичките провокации паѓа в затвор непосредно пред востанието. Во моментот кога започнува драмата „Духот на слободата“, тој туку што се враќа од затвор, деморализиран и разочаран од интригите што продолжуваат да се плетат околу него. Затоа и ги прифаќа советите на татко му да се отргне од организацијата, да се ожени и да се повлече во мирните води на малограѓанскиот живот. Но случајот сака неговата свадба да се поклопи со започнувањето на востанието. Соочен со оваа дилема, тој не издржува, ја напушта свадбата и загинува на куќниот праг. Токму со оваа трагична поента на драмата „Духот на слободата“ ќе се запознаеме во минутите што следат. Мануиле! Прости ми, сакане моја, се задржав. Зошто си се облекол вака, Мануиле, каде ќе одиш? Во борба. Мануиле! Мануиле! Долгот народен ме вика. Се потпиваш со мене. Зошто ти верував? Денес на свадбата, при првата брачна ноќ, ти се потпиваш со мене затоа што знаеш дека јас сум сираче, дека нема кој да ме заштити. Убивај се со мене и со мојата чест. Но пред да заминеш, врати ме онаму од каде што денеска ме зеде. Зборувај така, Темјана. Што друго ми останува? Ти одиш планина, а јас дома. Врати ме дома, Мануеле. Меѓу нас ништо не се случило. Ти тука ќе останеш кај татко ми. Јас морам да заминам. Ако останам жив, моја си. Ако загинам, нека ти е просто. Кога си имал ваква намера, зошто си се женел? Наместо вдовица можев да бидам девојка. Ти оди, а јас ќе се вратам дома. Ти си моја жена. И без моја дозвола не можеш да ја напуштиш оваа куќа. Пушти ме. Пушти ме или откажи се од твојата намера. Тука ќе останеш. Ти си должна мене да ме слушаш. Утрата јас. Јас морам да заминам. Ти ќе останеш во оваа куќа сѐ додека сум жив. Збогом. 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 Мануиле! Мануиле! Мануиле, сине, што си наумил? Стори ми пат, татко. Што правиш, сине? Невесто, што е ова? Остави ја неа на мира, таа е моја невеста. Ако загинам, нека се омажи. Нека ми е просто. Што зборуваш, сине? Кому го оставаш татко ти? Јас за тебе живеев. За тебе печалев, за тебе се грижев. Толку ли го цениш името и трудот на татко ти? Јас клетва сум дал да се борам за слободата на татковината. Ти својот долг го исполни. До вчера лежеше во затвор, а твоите другари, без и да си сторил било какво зло, фрлија кал на твоето име. И народот им поверува, а сега одиш да се бориш рамо до рамо со тие твои другари и за тој наивен народ. Слушате ли? Слушате ли? Борбата започнува, јас задоцнив. Боже, Господи, што гледам? Знаме на кафеаната од Битугули се вее. Куријата комити слегуваат. Од Гумиње исто. Од каменаријата на грчката црква стрелаат. И у Ќуматот го нападна. Се борат. Турците бегаат. Еме ги, во сокот. Господи Боже, што гледам? Детенце и жена закла Турците. Мануиле, побрзај! Побрзај, Мануиле, спаси ги децата! Ете го. О, Господи. Те преколнувам, татко, стори ми пат! Стори ми пат, татко! Умри кога повеќе ја цени сопствената кожа од народната. Мануиле, сине. Проклет си. Пази се, Мануиле, пази се! Убија. Убија, Мануиле, убија, Мануиле, убија, Мануиле. Го убиле. Добро сториле. Убија, Мануиле, убија, Мануиле, убија. Кад било над него се спушти. Ангел небесен венец на главата му стави. Видовте ли? О, Господи, Господи. 1923 година, по повод 20-годишнината од Илинденското востание, истакнатиот македонски револуционер, писател и публицист Никола Киров Мајски ја објави драмата Илинден. Соочен со сѐ почестото злоупотребување и фалсификување на целите и пораките на Илинденското востание, од страна на големобугарските фалсификатори и постојани претенденти на Македонија, како и со нивните послушни и перфидни слуги и главорезци, веќе фашизираното крило на некогашната ВМРО, Мајски во еден од најцрните периоди за нашето револуционерно движење, кога по софијските улици и другите градови на Бугарија беа убивани најдоследните и најпрогресивните македонски револуционерни дејци, смогна сили и доблест да прозбори за вистинските цели на Илинден, и тоа со аргументите на непосреден сведок и очевидец. Покрај тоа, Мајски беше и еден од поблиските соработници на Никола Карев и еден од авторите на познатиот Манифест на Крушевската република, во кој се афирмира братството и единството на македонскиот народ со другите народи и народности што живеат во Македонија, вклучувајќи го и турскиот народ. Од драмата Илинден ја избравме токму одломката во која е интегрирано создавањето на декларацијата упатена до турскиот народ, овој фундаментален документ кој најречито зборува за националното и социјално обележје на Илинденското востание. Добар ден, браќа. Добар ден, сестра. Што чините, како сте? Сполај Богу, арни сме. Ви донесов малку јаболка да се осладите. Разгеле, и тебе те наоѓам овдека. Сакам да ти кажам нешто. Скришнет? Саѓајте за душманите. Тогај кажи што е работата, ама те молам на кусо, оти имаме брза работа. Ради. Ќе ми простиш забелешката, нели? Не сум јас чоек што не го ценит времето. Ево што е работата. Прво, женската група, најмногу момите и невестите, бараат изин да го везат бајракот. Настрафот сами ќе си го купат. Велат, време е веќе, а комитетот вели уште не е време. За бајракот сум ти кажал толку пати, рано е. Кога ќе треба ќе ви кажем. Султан Амид не брзат, а вие сте се разбрзале. Јаваше за време. Второ, групата моли да ѝ се дајт некаква работа. И за умрените билем имат работа. Ќе им даеме работа. Утре Илигден не се работи, та в понеделник мутлак ќе им се дајт работа. И влаинките, и тие бараат работа. Ај бидите рад. В понеделник сабајле ќе наредиме работа и за женските групи, разбрале? Разбрав. Многу убаво. Сега довидување, сестра. Сполај ти за јаболката што си донесла на нашите куршумци. А сега, иди кај баба Мара и зеј ти јаболката, а ево, јас и даскалот ќе земеме по едно и ќе ни оставите рад да проговориме нешто насама, нели? Довидување. Довидување. Е, даскале. Готов ли е списокот на момчињата што ќе заминат до вечера? Готов е. Еве го. Убаво. Ќе се речит првата група од 150 пушки да заминат заедно со терористите. Белја со војводите. Секој сака да имат терористите. А љаб ако без Ванѓовци и без Ивановчињата со сечковчето не тргат. Андрија и Ѓурчин исто така. Ај ќе видиме таму како ќе ги распределиме. За утре си предвидел 20 души. Тие ќе заминат со војводата Ташко Карев. 38 души за да пренесат тенекињата и да пречекат во станиците. Една група со двајцата Ивановчиња да влезат во грчката црква, да држат огон карши ќуматот. Спроти планот, ти си оставил повеќе души во град. Зашто ти се? Сум оставил за караулите. Власите ќе држат кафењињата до Мала Корија. Албанците од тамо до Мијачка Корија. Ние од албанскиот рид до Крстот. А Грците од Крстот до кафењињата. Навистина, повеќето ќе бидат само со револвери, ама се треба да имат некои со пушки. Најмногу тие барем што ќе држат патишчата. Е, тогај пушти ги нив поскраја. Кажи им ја паролата Коса вила. Да. Дај им повелја да се соединат со четите. Ќе им кажиш оти ноќта ќе се вратат нивните другари од чета, а тие што ќе заминат. Ќе им кажиш оти одат само за еден ден в чета за учење и пак ќе се вратат. Караулите да си отворат очите 14. Апсолутна тајна. Еден-два сати пред полноќ ќе не најдеш на куличе. Да се држит есап за влагањето и за излагањето на аскерот. Ако придојдит аскер, да се видит кај ќе фатит. За понеделник не ќе порачаш нешто? Иде вака. Комитетот реши нашата сколија да направиме болница. Ама таа работа е послешна. Важно е да го преземеме градот колку се може со помалу жртви. Значи, ќе кажиш на Васо, на Велко и на Стерио, нека се зготват за да заминат до вечера заедно со другите. Се разбира, Мајски го немаше драматуршкото искуство на Војдан Чернодрински. Пред да ја напише драмата Илинден на сопствениот крушевски говор, тој главно се занимаваше со поезија која исто така ја пишуваше на македонски јазик. Беше преокупиран со историографски записи за Илинденското востание и за неговите учесници, а беше и еден од редакторите на весникот Автономна Македонија. А, ќе заборев да те прашам, али ја напиша прокламацијата до турскиот народ? Ја напишав. Убаво. Препеј ја да видиме што си напишал. Слобода или смрт. Штаб на крушовските востаници. Илигден, 1903. Прокламација до турскиот народ во Крушовската револуционерна околија. Браќа земјаци и мили комшии. Ние, вашите вечни комшии, пријатели, познајници од хубавото Крушово и од неговите ќитни села, без разлика на вера, народност, пол и убежденија, не можејќи веќе да трпиме тиранијата на жедните за крв и гладните за човечко месо муртати, што гледаат и нас и вас да дотераат до нож, и нас и вас да дотераат до питачки стап, и нашата мила и богата земја Македонија да заприлегат на пуста пустиња. Денеска дигнавме глава и решивме со пушка да се браниме од тие наши и ваши душмани и да добиеме слобода. Така. Вие можнарно знаете оти ние не сме лоши и разбирате оти од мака си кладовме главата в торба, за да заживееме човечки или пак да умреме јуначки. Бидејќи од дедо предедо си живееме како браќа на оваа земја, ние ве имаме како свои и сакаме да останеме свои. Ние не дигнавме пушка против вас. Тоа би било срам за нас. Ние не дигнавме пушка против мирниот, трудолюбивиот и чесниот турски народ, што се прерануваат како нас со крвав пот. Тој е наш брат и со него сме живееле и пак сакаме да живееме. Но, бидејќи, како што веќе напомнавме, самиот учествуваше во создавањето на Крушевската република и располагаше со автентичниот документарен материјал, во својата драма за Илинден, тој ретко сугестивно и непосредно ја пренесе атмосферата на последните подготовки за востанието, оцртувајќи го мошне релјефно и ликот на Никола Карев, но и својот сопствен удел во востанието, така што оваа драма има и автобиографски карактер. За право, за слобода и за човечки живот ве каниме и вас да дојдете заедно да водиме борба. Елате, браќа муслимани, при нас да тргнеме против вашите и нашите душмани. Елате под бајракот на автономна Македонија. Македонија е заедничка наша мајка и викат за помош. Никола Киров Мајски во својата драма, која имаше за цел во прв ред да сведочи, да обвинува и жигосува, ни малку случајно го вгради овој и другите документи создадени за време на краткотрајната Крушевска република. Таа навистина брзо згасна, ја снема во пепелиштата и урнатините на Крушево и на другите македонски села и градови. Но не згасна нејзиниот дух, нејзините идеали. Тие се разгореа во нови и уште поожесточени битки, најавувајќи го вториот наш Илинден. Слобода или смрт е писана на нашите чела и на нашиот крвав бајрак. Ние веќе го дигнавме тој бајрак и нема враќање. Нека Господ Бог да благослови светата борба за правото на слободата. Нека се живи борците за слободата и сите чесни и добри македонски синови. Ура за автономна Македонија! Мршнува. Мршнува. Напиши ја по турски и литографира ја. Понеделник уште рано, рано ќе ја испратиме по турските села. Слушам. А сега, брате, да се збогуваме. Довидување. Довидување. Да даде Бог в понеделник слонцето слободни да ни угрее. Дај Боже. Постојано проширувајќи го и доградувајќи го својот драмски опус, во 1968 година Васил Илјовски ја напиша драмата „Окрвавен камен“, која што истата оваа година беше изведена во Крушево по повод 65 годишнината од Илинденското востание. Со тоа Васил Илјовски ја реализира својата давнешна желба да му се одолжи на родниот град и на едно од најславните поглавја во нашето минато, на Илинденската епопеја. За разлика од Чернодрински и Мајски, дејствието на својата драма Васил Илјовски го лоцира помеѓу нападот на Крушево и битката на Мечкин камен, што Питу Гули ја поведе со својата чета, изгинувајќи до еден, но не успевајќи под налетите на 12.000-ната турска војска и башибозучките орди да ја одбранат републиката. Токму затоа Васил Илјовски се определи за драмска хроника, а тоа значи дека се обиде да ги реконструира сите позначени настани сврзани со создавањето на Крушевската република. Во оваа смисла неговата драма е најкомплетно сведоштво за Крушевската република, за знајните и незнајни херои кои без премислување со своите животи го исполнија повикот испишан на востаничкото знаме: „Слобода или смрт“. Е, Пито, да беше барем ти поприбран. А не можев. Ти така смислено го кажуваш она кое јас длабоко го носам во душата. Она за кое јас не можам да најдам мисла и збор. А јас ти сум многу гласовит, малку речовит. А ќе се налутам и ќе викам. А не можев поинаку. По Пето и Никлето не можев да ги гледам. А сите се нафрлија на мене. Ми беше страв ќе ме предизвикаат да пукам. Побегнав. И сега ништо не се може. Позициите се веќе напуштени. Четите, гледаш, се повлекуваат кон зборното место. А оттаму јас треба да ги предводам. Можеш ли да ме разбереш, Пито? Можам, Каре. Можеби затоа што и самиот сум раздвоен. За тебе, Каре. Сакам ти да останеш жив. Да. Тоа не е така едноставно. До високите врвови нема еден широк и прав пат. Има повеќе криволичави патчиња. Главно е да не се изгуби од вид врвот и да се оди кон него. Твојот и мојот пат сега, Питу, се разединуваат. Но тие пак ќе се сретнат. Нашата борба продолжува. И не само со султанот. Да одам ка Арем. Четата ме чека. Селанецот веќе треба да пристигнел. Бахтијар Паша гневен веднаш ќе тргне во напад. Бахтијар Паша ќе почека малку. Да одам на Мечкин Камен. И таму вечно ќе останам. Да се прегрнеме, Каре мој. Проштавај. Проштавај и ти, Питу. Среќен сум што се разделуваме како другари. Другари, Каре мој. Чекај, Питу. Еднаш ми рече дека мојот нагант многу ти се допаѓа. Во овој миг многу сакам да ти го подарам. Ех, Каре, во овој миг нема поубаво дарување. Тоа беа драмските дела кои најдоа инспирација во врутоците на Великото Илинденско востание, во беспримерниот хероизам на неговите борци, во готовноста за саможртва на сиот наш народ, кој низ реки крв и неизмерни страдања го поплочуваше патот до нашето денес.